Влегувањето на Бугарија во Европската Унија пред неколку години го направи градот Делчево мека за посетителите од пограничниот регион. Ниските цени на стоматолошките услуги, примамливата и евтина понуда на градскиот пазар, набавката на поевтини лекови и квалитетната понуда на прехрамбени производи се само мал дел од работите кои влијаеа Делчево да биде доста раздвижено место, особено во саботните денови кога има и најмногу метеж на градскиот пазар. Харесва ми општо, пазара е многу добре зареден. За први пат идвам и сум доволна. Оризот само е поевтин, лекарствата е поевтин. Чувам од моите пријателки с кои патувам. А тука од пазара лично аз си купих 1 килограм ориз, тъй като много го рекламират. Даже забравих названието му, как се нарича, откъде произлиза, такова название има ориза. Хареса ми на външен вид, но какво ще представлява на вкус, не знам. Аз съм от Северна България и нашия пазар е много скъп в нашия град. Тук има по-евтини неща и ще гледам да си купя нещо друго. Но не само градскиот пазар е атрактивен за посетителите од соседната држава, веќе организирано овде доаѓаат и туристи кои сакаат мала промена во своето секојдневие, па Делчево им е еден од приоритетите при изборот за своите еднодневни екскурзии. Многу ни хареса, да, като град ли е то, град ли е Делчево, не знаеме. Многу е хубаво, многу уреден, многу чистичко. Да, бяхме на Благоевград и те ни водят тука на гости да видим Македония. Сме туристи, ветерани и за прв път посещаваме и на други места в Македония сме ходили, но право да ви кажа, ходим по исторически места и само сувенири купуваме. Развојот на така наречениот шопинг туризам во Делчево веќе од поодамна им носи ќари на угостителите во градот. Викендите се период кога сопствениците на угостителски објекти тријат раце од масовниот наплив на гости, претежно од соседната држава. Во Делчево се гради и првиот хипермаркет во овој дел од истокот, што дополнително ќе ја зголеми понудата на прехрамбени производи, кои засега поради повисокиот стандард на бугарските граѓани, кои се членки на Европската Унија, за нијанса се поевтини од понудата на тамошниот пазар.